продолжуваме понатаму, на што е следно, зборуваме за случувањата во светот на дворешната политика, затоа ги имаме секогаш. Моите драги колеги Дејан Андонович, Иван, Срджан Иванович, Иван Срджанович. Така ме не е Па добро, може и така. Благодарам, алтер его, алтер его. Благодарам, Ана. Дејан не е баш, нели, за смење на јавата, се случи неколку... Слушај, една непријатна ситуација која за која немав прилика до сега да коментирам, а тоа е смртта на Алексеј Навални, кој за сега не знаеме како и точно како. И никогаш нема да дознаеме. Тоа е бу старт, почина или во руски затвор ќе окрстиме, кој тоа е некаква казнена колонија на Арктикот. На Арктикот, да. И тоа е една нели од вестите која што ја прикупираше не само нашата, туку и светската јавност, и секако имам и други информации кои подосна ќе ги како падат на Авдеевка и нели крвавото бомбардирање во Рафано, да почнеме со Навални. Да, со Навални, значи почина во казнената колонија во Арктичкиот круг, е тој затвор. Веројатно таму само се влегува, веќе не се излегува и се беше јасно со Навални. Мене ми остана нејасно само зошто Навални пред две години од Германија се врати во Русија да истерува некаква правда. Тоа ми остана енигма, морам да признаам. Но еве почина, се подигна јавноста, почна осудите кон Путин, кон Кремљ, дека е тој одговорен за смртта. Ке подсетам за оние кои може би не ги знаат деталите, не ги знаеме ни ние, но она што ги имавме како официјални информации, тој починал од изненадна смрт, имено му се откачил некаков тромб и починал во спиење. Веднаш дојде обвинувањата за тоа дека тој практично е убиен од страната на Кремљ. Наводно се криеше телото овие три дена од семејството, не му се испорачуваше телото, нели, да биде погребан. Од друга страна, тие процедури таму велат треба да се направи обдукција, да се утврди смрт, тоа што точно е почина, да го направат руските лекари. И започнаа разноразни спекулации во јавноста. Западот, значи, го обвинува Кремљ, вели, вие го убивте и затоа го криете телото. Од друга страна, Москва за сега чути, молчи, вели, тој почина од природна смрт. Веројатно, како е резултат на сите тие тортури што ги доживал во затвор, бидејќи во секој затвор има тортура, особено на Навални, кој беше, нели, на удар на... Ора, се не потврдено. Све е тоа не потврдено, затоа велам никогаш нема да се дознае, но исто така сега се шират разни спекулации, се шират спекулациите дека ова смрт на Навални не ја одговараше на Русија, биде, може човекот починал, значи понекогаш смртта нели не можеме да ја предвидиме. Сега не амнестирам никој, но ги кажувам варијантите. Многу ми насмета дека на Русија не ја одговара смртта на Навални, бидејќи тоа беше искористено да се дефокусира успехот на руската армија во Авдеевка, ја освои руската армија Авдеевка. Го подигна таму знамето, тоа е прв поголем град освоен од Русија во Украина во последните 8 месеци. Многу ми насмета дека сега Западот искористува смртта на Навални. Добро, Авдеевка е или се уште сме кај Навални? Не кај Навални, ја користи смртта на Навални, се дефокусира на успехот на Украина на Западот или успехот на Русија. Тој починал што починал, него сега се предимензионира, дури се отида до таму на Минхенската безбедносна конференција, се обрати и неговата сопруга беше. Неговата сопруга, многу ми на забележа дека таа не личеше баш нешто на ужалена вдовица, бидејќи изгледаше. Како што изгледа? Велам што се што се спекулациите, не кажувам јас. Не, види, тоа сега фактот. Јас во овие да, претходно било планирано. Па не, може би сигурно нема да дознаеме. Човекот починал. Дали е тоа предимензионирано или не? Јас слушав дури некои извештаи каде што велат смртта на Навални голема, да кажеме, голема трагедија, но трагедија е она што секојдневно гинат луѓе и во Украина, и во Русија, и во Газа, каде што по 100-200 луѓе у денот гинат. И, трагедија е секоја човечка смрт. Велам, што кажуваат медиумите надвор? Едни се сомневаат, значи, што е причината за смртта? Не сомневаат, него го обвинуваат. Причината за смртта, велам. Дали, сега да. Последна информација е дека наводно телото се крие, бидејќи на него имало многу модринки, и се обвинува, односно се шпекулира, дека тој бил тепан,
и како резултат на тоа тепање починал. Значи, велам, што кажуваат медиумите? Ние не сме таму, не можеме да знаеме и повторно ќе кажем овакви работи, никогаш нема да може да се дознаат. Во секој случај, една голема трагедија, едно голема дополнително обвинување кон Москва, дополнително обвинување кон Путин. Тие засега молчат, еве, во корист на овие, две страни што ги зборувам, забележаа дека Путин бил така расположен и покрај оваа вест, што дополнително укажува дека може би ете му паднал камен од срце, дека еден сериозен опозиционен лидер можел да му го загрози. Колку беше сериозен опозиционен лидер? Имаше 1,5%. 1,5-2% имаше. Колку е тоа сериозна закана за... Знаеш како тие митови се... Путин кој има 80% подршка. Ама сега некој ќе ти каже, Срджан, да, ама под контрола е целата таму машина. Не, ворете, да, ама затоа... Тој немаше да биде ни на избори сега. Ја мислам дека е поопасен вака мртов Навални, него ли... Поопасен е мртов, дефинитивно. Они, знаеш, тоа и во историјата знаеме, Че Гевара, сега да не ги спомнувам луѓето кои... Нивната смрт беше поголема од што она што ги го правеле за време на животот, као еден, нели, како една личност која ќе биде симбол за отпор. Ја ќе подсетам и во Афганистан се случи истото. Сега се на власт талибанците, пред 20 и кусур години беа талибанците, па Северната алијанса имаше еден Масуд, се викаше, беше како направен како Че Гевара, кој од Северната алијанса се бореше против талибанците и беше убиен и беше една од причините зашто беше урнат талибанскиот режим. За после 20 години истите тие што гурна талибанскиот режим во името на тој Масуд да се приклонат кон талибанците, дали американците се повлекува и да ја потиснат Северна алијанса. Значи, зборувам дека тоа се едни фами и едни работи кои нема да ги научиме никогаш да ги дознаеме во политиката. Ке се вратам на Навални. Смртта на Навални е искористена дека режимот во Кремљ е бескрупулозен и се пресметува со своите неистомисленици. Човекот подолго време беше у затвор и веројатно и да останеше жив, тешко да ќе можеше да излезе на слобода, дури и да се сменеше Путиновото владење. И работите таму беа више или помалку или повеќе јасни. Многу малку имавме вести за него. Ти се сеќаваш дека нонстоп известувавме, отиде во затвор, премајстане вамо, примаше по некој пост. Јас не верувам дека он можел да постира на Твитер додека беше жив од затвор, ако некој не му дозволуваше тоа, бидејќи сигурно и тешко е со интернет таму. Така, нема и кога си во затвор немаш ни можност, значи можеш да само ако ти дозволат. Така да оваа смртта на Навални е искористена за, според мене, да се осуди дополнително режимот на Путин, да се сатанизира, дека се обрати... Но и да се дефокусира Авдеевка, така? Но и да се... Сега така испаѓа, бидејќи Авдеевка е голем успех за руската армија и голем неуспех за украинската. Епа, сега ние нема да бидеме дефокусирани и да те прашам ја, значи, Авдеевка, ако не се лажам, ти сигурно подобро знаеш, тоа беше најсилно обезбедениот дел од фронтот. Да, дел од најсилно. Тоа беше онај, ако ја видиш линијата на фронтот, тоа беше еден засек внатре во Донбаскиот регион, каде што го држеа силно упорештена украинската армија. Сега таа линија е некако испеглана, израмнета, има права линија на фронтот и тоа е еден од успесите први руската армија. Значи тоа за украинската армија? Па, украинската армија веќе нема да може да гаѓа, да има позициите да стрела врз Донецк и врз тие таму упоришта. Второ, губи сериозна тактичка предност. Трето, голем шамар за новиот началник, командант или началник генералштаб. Што имаш, тој е време, тој Сирски. Неколку дена. Па добро, тој беше предходно во операциите, тој беше командант на копнените трупи на Украина, не одлучуваше само за Лужни што да прават. Тоа е генералштаб кој се знае копнените трупи, ја кажувам. Овој кажува за воздушните, а ја сам, а началникот на генералштабот само вели да, ова е добро, ова не е добро. Нели, сега малце го симплифицирам. Сакам да кажам дека ова е успех и повеќе малку и морал за руската армија, која де факто 8 месеци, задниве недели е во офанзива и неко 8 месеци не можеше да... Добра, имаше контрафанзива украинска? А да, го загубија Херсон. Значи, ова е прв поголем град освоен од страна русите по 8 месеци интензивно војување.
Па да, како Бахмут нешто, со тоа што Бахмут беше многу по... поголем отпор имаше украинската армија, се има помал отпор. И повторно ќе кажам, украинците сега го користат. Тоа е велат, еве, Авдеевка е доказ дека ние сме, ако не добиваме доволно помош од Западот, во оружје, муниција, материални средства и пари, нема да можеме да издржиме налет на руската армија, која де-факто и покрај сите санкции ембарга, ја има надмоќта на теренот. Има и тоа, некаде прочитав, во западните медиуми прочитав, дека односот на произведени артилериски гранати е 7:1 во однос на во корист на Русија, а од другата страна е се сите земји членки на НАТО. Добро, не сите. Мери, имаме многу нејасни, јас морам да се оградам тука вести. Вчера вели една вест, данската влада, ќе даде целата артилерија за потребите на украинската армија. Целата артилерија. И шо ќе прави данската армија? Не разбирам. НАТО ќе ги чува. Може ништо не правила никој. Па, или каква е таа артилерија која така ја дава цела, нели? Да. Затоа велам, а се оградувам од извештајте. Јас почнав од почеток. Да, тоа беше изјава. Село што го збориме е само пречитување на вестите што ги има. За одбрана го каже на данска, не го каже, ами не е важно данската влада. Повторно ќе кажам, не ми дозволи. Сево што го зборувам од почеток до крај, оно што медиумите јас како новинар читам, по прераскажувам што сум видел и што сум прочитал, бидејќи ние не можеме да знаеме многу работи што се случуваат зад кулисите на јавноста и дозирано излегуваат како информации. Еве, спомнавме дека по Навални сега се дигна прашина да ја спасете го Асанж. Може исто тоа му се случи. Некој во соседна Србија го споредија Навални со Милошевич. Сега тоа зборувам што велат медиумите. Почина велат... во затвор, да. И тој почина во затвор, па не се дигна толку джева, овдека се дигна, Галама и Бука. Зато велам, имаме судир на два концепта, исток и запад. И сега секој гледа да искористи од себе ова нешто. Да, Варуфакис имаше една многу интерес, бившиот министр за финанси на Грција, и рече голем професор и еден нели еден левичар кој има речиси митолошки статус во тој дел од светот. Имаше едно интересно предавање, излагање кога кажуваше, не е битно дали ви мисле дали е Навални добар или лош или Асанж или не знам, спомнуште неколку луѓе, вика поентата е сите тие луѓе да бидат спасени на некој начин, да се направи еден механизам во кој нема да гинат луѓето. Иднина, без разлика кој од нив, или да гнијат по затвори. Лошо е во 21. век, генерално, кога некој има политички прогон. И да, тоа, прогонот е, може би, не е толку лошо да имаш забрана да влезеш ваму или таму. Зборувам за оваков тип на луѓе. Не зборувам за масовни убийци. Ли. Но, ова со Навални е само пример дека и во 21. век политички прогонувани луѓе ние сме ги имали во наша историја, нели? И сме го осудувале тоа и ова го осудуваме на некој начин. И тоа е лошо, но тука си и Асанж, тука си многу луѓе кои поради икс причини се на некој начин во таков тип на прогон и затвор. Да. И тоа само дополнително и со војните кои ќе склопиш, ќе укапираш у ствари дека ништо не се сменило сите овие векови изминати. Да, исто е. Само технологијата отишла напред. По Авдеевка, многу би навелат дека сега наред е Запорожје, има големи битки во Работино, така тоа да, беше почнува, она... Да, почнува... Она место освоено од украинската војска во она летна контраофанзива. Кога дојдоа до Херсон и ги потисна русите, ќе видиме, повторно се подгреа шпекулациите дека Русија по завршувањето на Авдеевка и обезбедување на тој дел од теренот да не биде на домет на украинската артилерија, сега ќе ја дефокусира офанзивата на југ, каде што ти рече на кај Работино, и потоа дури стравува дека може се тргне и на Одеса, ќе видиме како тоа ќе биде. Повторно ќе кажам, може би и ова пак во контекст на предизборието на Путин, бидејќи во март се некаде изборите во Русија, не дека него му треба некаква победа за да победи на избори, туку му треба победа да го подигне духот на својот народ, на рускиот народ, но и на армијата, која, знаеш како и да свртиш, ако повеќе од година дена имаш само мали успех или немаш некаков позначен успех, па ги и морало. Значи, мора да се размислува и така, барем така велат, оние што знаат подобро од мене и тебе. Во секој случај, Украина продолжува со војната, од друга страна, Западот продолжува со ветувањата и со помошта кон Украина, значи, нема крај целата приказна и очигледно зелена
целната маса за преговори е далеку од во моментот во Украина. Ај, на крај, немаме многу време. Една-две минути доставиме за Рафа, за на Голгота на палестинскиот народ. И уште една пострашна најава дека се очекува офанзивата во Рафа да почне токму на Рамазан. Еден член на војниот кабинет на Нетаријаку изјави за западните медиуми дека се планира 10 март, ми се чини. Значи, да поесаме гледачите, тоа е дека таму има може би 2 милиона луѓе се во моментов, да. Но тие се сите избегани од овие делови. Тоа се цивили кои што немаат каде да одат. Значи, во Египет не ги пуштаат, а значи, пред нивни очи треба да се... Немаат каде да бегаат. Да, цивили се, но кабинетот на Нетаријаку обвино дека таму се преостанатите делови на Хамас. Нетанјаху сака да ги истисне и да исполни првичната негова цел, а тоа е да отидат на Синај и во Египет, бидејќи тој дел се граничи со Египет. Да ги протера, Египет се разбира, не дозволува и дори се закани ние зборувавме изминатата недела со суспендирање на тие Кем Дејвидски договори меѓу Израел и Египет за мир. Што може да дојде до практично нова значи војна. Да. Е, сега ќе видиме што тоа значи во денешно време и војна. Дали е и ова војна се што се случува, или е почеток на војна. Многу ми на ова го споредуваат историски со 36-7, кога била Шпанската граѓанска војна, па потоа дури дошла Втората светска војна. Многу ми на сметаат дека ова е тој период. Некои други велат дека војната одамна почната сега. Само начин, зато не знаеме каква ќе биде војна, бидејќи Египет и Израел имаат вкупно 6 војни за себе, во кој Израел секогаш победуваше, со помош на Западот се разбира, бидејќи Египет па имаше муслиманска коалиција, да не ја спомнувам сега, и сега повторно доаѓа до нивно... Арабска коалиција со Сирија. И повторно доаѓа до оној анимозитет меѓу Каиро и Тел-Авив, доколку дојде до ова со Рафа. Од друга страна, Нетанјаху е прилично одлучен тоа да го реши и дури ги отфрла и повиците на Вашингтон кој и Бајден кои велат дека тој не треба да го направи. Благодарам, времето истече. Ана, време се одјавиме, нели? Апсолутно ви благодарам и за денешниот разговор, за тоа што не упативте во се што е ново во Советот.